Шефовите на американските разузнавачки служби ги повторија нивните проценки дека Ирак и Сирија ќе бидат поделени поради војните и сакташките судири и затоа можеби нема да преживеат како држави. Генерал полковник Винсент Стюарт, шеф на американското воено разузнавање, изрази уверување дека Ирак ќе биде поделен на три посебни региони меѓу курдите, сунитите и шиитите. Не гледам дека тие повторно би биле заедно, изјави тој на една индустријска конференција во Вашингтон, потенцирајќи го и фактот дека големи делови од Ирак и Сирија биле усвоени од милитантите на Исламската држава. Оваа милитантна организација има под своја контрола една третина од територијата на северен и западен Ирак и околу една третина од територијата на истокот на Сирија, каде што прогласи радикален сунитски калифат. Во меѓувреме, ирачките курди во нивниот полуавтономен регион во северен Ирак се на линијата на фронтот во оби да ги задржат милитантите на Исламската држава да продрат на нивна територија. Ирак очигледно се распаѓа, изјави курдскиот лидер Масуд Барзани, најавувајќи дека тие не би сакале веќе да бидат дел од ирачката влада. Не го предизвикавме колапсот на Ирак, тоа го сторија други и ние не треба да бидеме заложници на таквата ситуација, додаде Барзани. Со иста оценка и генерал полковникот Стюарт, кој пак додава дека слична судбина ја чека и Сирија. Тоа не е американска цел, но таквата можност постои, рече тој. На истата конференција говореше и шефот на ЦИА, Џон Бренан, кој нагласи дека границите на Ирак и на Сирија и натаму важат, но оти властите ја губат контролата врз нив од милитантите на Исламската држава. Проблем е и тоа што ирачаните и сириците сега почесто се идентификуваат според племенската и верската припадност, а не според нивната национална припадност. Мислам дека Блискиот исток во наредните 10 или 20 години ќе претрпи големи измени, изјави Бренан. Ирак и Сирија беа вештички создадени од британски и француски дипломати во предвечерието на Првата светска војна кога се распадна Отоманската империја. И во двете држави постојат заедници на сунитите, шиитите и курдите. Ирак е водено од шиитска влада која има доминантни врски со Иран, додека во владата на Башар Ал-Асад во Сирија преовладуваат шиитите познати како алавити. Официјалната политика на администрацијата на американскиот председател Барак Обама е дека Ирак и Сирија остануваат меѓународно признати национални држави. Представници на администрацијата се противат на повиците да се испрати оружје директно за курдите, кои им се лојален сојузник на Соединетите држави во борбата против милитантите на Исламската држава. Администрацијата инсистира на тоа дека оружјето за курдите треба да оди преку владата во Багдад. Во 2006 година, тогашниот сенатор Џо Бајден беше за поделба на Ирак на три автономни етнички зони со ограничена улога на централната влада. Во Сирија, владата на Асад се подпира на поддршката од Русија, оставајќи ја земјата поделена меѓу владата, бунтовниците и милитантите на Исламската држава.